Во петочното издание на регионалните вести ќе гледате. Минатиот месец имало најлоши резултати во испитувањата на водата во руралните средини, кои ги врши Центарот за јавно здравје Тетово. Крводарителска акција денес беше организирана во гимназијата Кирил Пешиновиќ. Отказнети 14 мотоциклисти, 12 не носеле заштитна кацига. Жителите на многу рурални средини во Полошко немаат безбедна вода за пиење во чешмите. Минатиот месец имало најлоши резултати од испитувањата на Центарот за јавно здравје Тетово. Експертите причината е лоцираат во обилните дождови, но и во несоодветното управување со водоснабдителните објекти. Покрај тоа што нема доволни количини вода, истата и не е безбедна за пиење, се жалат поголем дел од жителите на руралните подрачја во Полошкиот регион. Велат дека мора да купуваат или да полнат залихи од чешми во други села каде истата е проверена. Ние во село Добоште пиемо вода која што носимо со своји коли, набавуемо од одиот чешме, од Годи, од Теарце, од Јагуновце, било каде. Затоа што нашата пијаќа вода нема доволно и се од реката поника има и таа вода е техничка. Кога ќе има невреме, дождој, мислим, водата доаѓа матна, жолта, не е ни за... не можеш ни да се избањаш. Јас сум од село Жилче. Во моментов водата што е на постоечкиот водовод, не е за употреба и вода за користење купувам. Ние доаѓаме од село Срачино, имаме водовод, а повише употребуваме хидрофони, пошто нема стална вода. Се вика дека е исправна, ама повише се купи. И анализите на Центарот за јавно здравје Тетово потврдуваат дека водата во многу селски средини не е безбедна. Доктор Ратко Давидовски вели дека септември бил најлош месец во неговата кариера. 95% од испитаните мостри не одговарале по правилниците и стандардите за безбедна и квалитетна вода. Тоа се должи на големите врнежи што беа во, меѓутоа и на несоодветното управување со водоснабдителните објекти. Морам да напоменам. Значи, водата е живот, меѓутоа безбедната вода е здравје. И мора да се покрај овие сите што ги кажавме санитарно-хигиенски услови што треба да ги исполнува еден водоснабдителен објект, мора да имаме и одржливо управување со тие објекти. За жал, во многу рурални средини се уште немаме квалитетно одржување на водоснабдителните објекти. Таму каде што има оформено јавни комунални предпријатија, постои некоја грижа, меѓутоа не е целосно, не е соодветна грижата, може секогаш повеќе. Треба да се обрне внимание, како што реков, пред се да се воведе континуирана дезинфекција. Зборувам за руралните, за селските средини. Немаме обезбедено континуирана дезинфекција и таму кај што има обезбедена континуирана дезинфекција, нема стручно одржување. Така да на тие компоненти треба да се внимава, секако не смееме да ги запоставиме и тие предходните што ги кажавме. Значи, од хигиенотехничките мерки и беспрекорно одржување на водоснабдителните објекти. Инако Центарот за јавно здравје покрај во градот Тетово редовно врши контрола на водата и во 92 села во Полошко. Општинската организација на Црвениот крст Тетово во соработка со стручен тим од Центарот за трансфузиона медицина од Тетово денеска организира крводарителска акција во гимназијата Кирил Печиновиќ.
во просториите на гимназијата Кирил Пејчинович во Тетово. Денес од 10 до 13 часот беше спроведена акција на крводарување. Кај учениците, конкретно Тетовската гимназија Кирил Пејчинович, како што велат лекарите, и овој пат интересот за дарување бил на задоволително ниво. Денеска организиравме акција со соработка со Црвениот крст, значи во со средношколците Тетово. Очекувањата се големи, до сега сме имале значи солиден број на крводарители. Лекарите со апел до сите граѓани да даруваат крв и ја потенцираат добро познатата порака «Дарувај крв, спаси живот». Апелирам до сите граѓани да дојдат и да даруваат крв не само по терени, туку и во нашата служба која работи секој ден со крводарители, значи од понеделник до петок, од 8 сабајле до 18 часот. Така што дарувајте крв и спасате нечиј живот. Вакви акции за крводарување во наредниот период планирано е да се реализираат и во другите средни училишта во рамки на Општина Тетово. До вторник треба да бидат објавени антикризните мерки за ублажување на последиците од енергетската криза, соопшти денеска Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. По предпоставките за отпуштања, Миле Бошков од Конфедерацијата на работодавачи пак смета дека владата нема да дозволи околу 3500 вработени да останат на улица. И овој пат, како одговор на влади, како министерство кое што е надлежно за социјалната заштита, подготвуваме, веќе се во финална верзија, мерките кои што ќе значат подршка на најранливата категорија на граѓани. Секако ќе бидат офатени дел од граѓаните кои што се приматели на социјалните права во рамки на системот на социјална заштита. Меѓутоа, овие денови до вторник ги финализираме заедно со Министерот за финансии и останатиот економски тим во рамки на владата и на вистина сега не би знаела кога не е дефинирано се, не би сакала кога не е дефинирано се да излезам со целна група која што ќе е дел од предлогот, а на крајот да би преговорите со финансии таа целна група да не биде офатна. Така да следната недела многу скоро ќе бидат објавени кои целни групи ќе бидат офатени и колкава ќе биде поддршката што граѓаните ќе ја добијат во наредниот период, се со цел да излеземе во пресрет на сите ранливи категории во со оглед дека економската криза не е само присутна во Македонија, туку таа е глобална криза и во пресрет на зимата која што доаѓа. Сметам дека Министерството за труд и заедно владата дека нема да се дозволат, ако е 50%, значи околу 350.000 вработени да останат на улица и да бидат социјална категорија, на социјална помош. Тоа не може да се го дозволи државата, а сметам дека не може ни самото стопанство да се го дозволи, бидејќи поголемиот дел од компаниите во Македонија се одржливи на долг рок, веќе влегуваме во третата деценија на слободна пазарна економија и оние детски болести од отвори и затвори на компанији, мислам дека ќе стане минато и станува минато и дека одржливоста на компаниите се главниот фактор за економијата. Како конкретна мерка очекуваме дека пред се микромалите средните компании, занаечиите, дека имаат можност, ние доставивме и барање, имаат можност да бидат тарифирани во тарифа која не влегува во тарифа за индустријска струја, како една конкретна мерка, а потоа исто така и субвенционирање, олеснување или пак блок дотации во однос на електричната или било која енергија. Во овој момент најважна е одржливоста на компаниите за чувањето на работните места. Има сет на мерки, различни мерки кои може да го возможат тоа. Меѓутоа треба да се биде умен и треба да се преце ревидирање на јавните трошоци, тоа е многу важен сегмент за да не мораме да се задолжуваме постојано на домашните и иностранските пазари на капитал. А втора работа е директна помош за потикнување на одржливоста на компанијата. Македонски железници се подготвени за организиран транспорт на јаглен или друг вид енергенс за надминување на кризата.
изјави директорот Хари Локвенец. Македонски железници и инфраструктура во цело стојат на располагање на македонската држава за реализација на големи количини на јаглен или друг тип на енергенси потребни за реализација во оваа енергетска криза. Пред неколку дена со мојот колега од Македонски железници транспорт Мајан Вејсели имавме состанок со колегите од Грчки железници и директорот на Солунското пристаниште. Добивме не само уверување, туку направивме и процедури и протоколи како да одговориме на потребите од потенцијална потреба од зголемен транспорт на роба, во конкретниот случај разни видови на енергенси. Истражување на Државниот завод за ревизија покажало дека општините треба да преземат дополнителни мерки и активности за зголемување на квалитетот на услугите. Пред неколку години имавме 50 милиони евра кои се дадоа со цел да им се отплата на деловрските на општините. И тогаш мојот став и денеска е дека без да се направи систематска анализа за причините, коренот на проблемите во различните општини, не требаше тоа да се направи на еднаков начин кој сите. Во смисла, на едно место беше тоа неефикасност во работата, во друго беа блокирани поради долгови, односно поврзаност со претпријатија од пред 20 години, дел беа во стечај, непостоечки, дел имаа правни проци, дел имаше корупција, дел имаше нестандардни, односно некои процедури кои ги блокира општините, така да тоа мораше да се направи со цел да се знаеше до каде се општините. Голем дел од тие општини кои тогаш беа во специфична состојба, лоша се и денес. Истражувањето кое го направивме покажа дека истите општини кои имаат најслаби приходи по глава на жител, тие се истите општини се провлекуваат со послаби капацитети во сите сегменти. И тоа е цело време така. Тоа не е значи дека една општина е слаба или има долгови и обврски, а е прилично добра во друга сфера, како да кажеме, прилично се слаби. Тоа е едната причина и од тука мора да се тргне во сршта на проблемот. Која е причината? Прво мораме финанска дисциплина, дел од општините, тоа се направи со новите закони, имаме барем делумно ќе се направи обид да се стават во некоја, како да кажеме, рамка општини. Односно, нивните трошоци ќе се замрзнат ако прекорачат определен процент. Ако планираат надворот тоа што се случуваше, пошто често знаја нивните планови да отстапуваат 30 до 50% од реализацијата. Тоа создаваше нови обврски, нови долгови. Од тие причини тоа сега делумно ќе биде зауздано. Од друга страна, нестабилноста. Знаете дека имавме 20 општини кои беа со блокирани сметки, никогаш не се прогласи финансиска нестабилност. Сега и тоа делумно ќе биде адресирано. Во смисла, ако градачалникот него прогласи, тоа има обврска со советот да пријави до Министерството за финансии. Чи таа општина ќе се блокира, ќе биде под притисок да ги среди своите финансии. Значи имаме определен напредок, меѓутоа имаме и определени недоследности. Со пригодни активности во основното училиште Кирил и Методи во Тетово се одбележа детската недела. Првачињата од основното училиште Кирил и Методи во Тетово денес со свечен настан беа примени во детската организација. Приемот се реализира во рамки на детската недела, која што во сите основни училишта годинава се одбележува од 3 до 9 октомври. Дечињата не ја криеа возбудата и радоста, изразена преку игра и песна, а исто толку среќни беа и нивните наставници и родители, кои го исполнија фоајето на ова основно училиште. Значи се знае дека првата недела од месец октомври е детска недела, каде и службено и званично првачињата влегуваат во детската организација и веќе стануваат нели потполни, не веќе тоа првачиња, него влегуваат во статус на ученик, бидејќи земат и ученичка книжка. И по тој повод, значи тука имаме многу родители, наставници, имаме од населбата, значи сите што сакаат да присуствуваат. Ово е голем настан, ово е голем чин, зашто нели од денеска веќе имаме цела генерација на ученици. До вчера беа само почетници, а од денеска па додека се нели живеат се ученици, па студенти, па и се надеваме дека овие ќе видат достојни граѓани кои во иднината нели ќе ја водат ова држава. Покрај приемот на првачињата во детската организација, во основното училиште Кирил и Методи, во состав на детската недела, биле организирани повеќе активности како за денот на наставниците, така и активности за меѓукултурна интеграција. Инаку настава во прво одделение во ова училиште посетуваат 120 ученици. Сообраќајна незгода, приведувања, физички напади, повеќе настани регистрирани во полицискиот билтен на неколку страници.
Вчера во СВР Тетово пријавено е дека на улица Маршал Титово Тетово патничко моторно возило Фиат Пунто со тетовски регистерски ознаки, управувано од 36 годишник од Голема Речица, удрило во 68 годишна тетовка пешак. Во несреќата тетовката се здобила со тешки телесни повреди, констатирани во клиничката болница. На местото на несреќата, по овластување најавен обвинител, убит извршила екипа од СВР Тетово. Вчера лишени од слобода се 25-годишник од Тетовско Јеловјане затоа што при прелет му бил пронајден амфетамин, 18-годишник од Гостиварско село кај кого биле пронајдени марихуана и дробилка и затоа што претходно физички ја нападнал и со остар предмет се заканил на неговата мајка. 25-годишник од Тетовска Мала Речица поради сомнение дека изминатите неколку месеци извршил 3 кражби на електрични тротинети и велосипеди. Против нив поцелосно документирање на случајот ќе следуваат соодветни поднесоци. Денеска лишен од слобода и 52-годишник од Тетовски Бродец. Тој се сомничи дека во предходниот период измамил 41-годишен жител од Тетовско село и 48-годишен тетовец, како што пријавиле вчера во полициската станица. На двајцата оштетени тој им ветил дека ќе им помогне да добијат одредени документи, зашто во неколку наврати му давале пари. Исто така, според пријавеното, откако ги зел парите, престанал да им се јавува и не им ги обезбедил ветените документи. Тој бил задржан во полициската станица Тетово и по целосно расчистување и документирање на случајот. Против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Вчера биле приведени 50-годишен тетовец и 30-годишник од Гостиварско Врапчиште, кои 15-ти на минути пред тоа физички се пресметувале на улица Никола Парапунов во Гостивар, а поради меѓусебни недоразбирања околу паркирање на нивните возила. На двајцата ќе им бидат изготвени поднесоци. Во Тетовски Челопек пак приведен е 25-годишник од Република Албанија поради илегален влез, непријавен престој на подрачјето и непоседување документи за идентификација. Тој е задржан во полициската станица Тетово за натамошна постапка. 48-годишна жителка на Тетовско Доброште вчера во СВР Тетово пријавила дека нејзиниот малолетен син во училиштето во кое учел во ова село физички бил нападнат од наставникот. Пријавениот денеска е повикан во СВР Тетово и се расчистува и документира случајот. 56-годишна тетовка вчера пријавила дека во дворот на семејната куќа нејзиниот 46-годишен сопруг бил физички нападнат од неговиот брат. 46-годишникот Гостиварско Неготино вчера пријавил дека во гостителски објект во селото физички бил нападнат од собственикот на објектот. 38-годишна тетовка пак вчера во СВР Тетово пријавила дека на улица Иво Лула Рибар во Тетово незината малолетна ќерка била касната од куче скетник. Казнети 14 мотоциклисти кои направиле сообраќаен прекршок. Секторот за внатрешни работи Тетово продолжува со континуираните контролни активности на поширокото полошко подрачје. Вчера од 12 до 18 часот спроведена е засилена контрола на мотоциклисти, во која се откриени и санкционирани вкупно 14 прекршоци, 8 во Тетовско и 6 во Гостиварско. 12 од прекршоците се однесувале на некористење заштитна опрема, односно кацига, додека двајца мотоциклисти управувале без положен возачки испит и валидна возачка дозвола. На сите прекршители изготвени им се поднесоци. И зависно од видот на прекршокот, тие се движат од 45 до 250 евра во денарска противредност. Вакви или слични активности планирани се и во наредниот период, а СВР Тетово повторно апелира до мотоциклистите задолжително да користат заштитни кациги и да не ги управуваат мотоциклите без положен возачки испит. Со тоа најнепосредно ќе придонесат за собствената и безбедноста на другите учесници во сообраќајот. Инаку во 9-те месеци од годинава на Тетовското подрачје биле изречени вкупно 322 мерки за неносење заштитна кацига.
Овде ги завршуваме регионалните вести. Имајте убав викенд. Пријатно.